Dobro večer, počitovani gledači. Денеска во работна посета на Охрид и на Одава Електрик беше вице-премиерот на владата и член на извршниот комитет на владачката ВМРО ДПМН Владимир Пешевски. Во Одава Електрик, конкретно со директорот на технолошко-индустријските развојни зони и со менеджментот на Одава, се разговараше докаде новиот објект во технолошко-индустријската развојна зона помеѓу Охрид и Струга. Деталите веќе ги доби господинот Пешевски, ќе ги слушнеме сега и од прва рака, нели, и покрај тоа што во информативните редакции ве информиравме. Покрај за ова работна посета, ќе зборуваме и за програмата реално на ВМРО ДПМН за сите оние проекти кои што ги најавува владеачката партија за следниве денови, нели, кои што би се работеле веднаш по изборите, доколку се победи на овие избори. Добро вечер, добро ми дојдовте. Добро ве најдов и поздрав до гледачите на ОДВА телевизија. Може ли да започнеме сепак со денешната ваша работна посета на ОДВА Електрик? Значи, ги имаме деталите. Една убава информација, слушнахме од раководството на ОДВА Електрик. Они 1000 работни места кои што беа најавени, нели, до скоро време знаевме дека ќе бидат 1000, сега веќе една изненадувачка бројка, слушнахме од 1200 нови вработувања. Па тоа не е изненадување, бидејќи поголем број од инвеститорите што доаѓаат во Македонија во изминатиот период ги прошируваат инвестицијските планови, бидејќи се задоволни од условите што ги наоѓаат во Република Македонија. ОДВА Електрик ќе биде првата компанија што ќе се смести во технолошко-индустријската развојна зона Охрид-Струга. И тоа е значително да се има една меѓународна компанија, бидејќи тоа е знак и за останатите инвеститори дека зоната е функционална и дека местото е добро за инвестирање. За да ги забрзаат плановите, почнаа во постоечки објект во Охрид, каде што веќе има 220 вработени. Луѓето се задоволни од условите, компанијата е задоволна, бидејќи не наишле на никакви посериозни пречки во процесот. Се разбери, владата им помага во целата таа работа, Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони и плановите од тие 1000 ги прошируваат на 1200. Објектот во новата зона веќе е при крај и некаде во првиот квартал на следната година ќе се преселат од постоечката фабрика во Охрид, во новата многу поголема, каде што има простор за овие 1200 вработени. Тука ќе најдат луѓето работа и од Охрид, но и од Струга, и од Дебарца, од сите помали населени места кои гравитираат околу зоната, што ќе биде значително за понатамошно намалување на бројот на невработени во Охрид. Ние во изминатиот период, како резултат на низа на мерки и политики, успеавме да намалиме значително невработеноста во Охрид, та споредено со периодот од 2005 е преполовена, од некои 12.000, сега се околу 6.000 луѓе, само за Охрид зборам, кои што бараат работа. Верувам дека со овие 1200 ќе има понатамошно намалување, но генерално стратегијата на привлекување на странски инвестиции, но и отварање на зоните за домашните инвеститори кои имаат извозно ориентирано производство, ќе продолжи и сметаме дека тоа е една важна компонента во севкупниот развој на Република Македонија. И досега во овие 10 години посебно се фокусиравте на развојот на економијата и на привлекување на странски инвестиции и може слободно да се каже со тоа и намалување на невработеноста, како што и сами кажавте. Дали во следниот период останува ова приоритет за ВМРО ДПМН? Па, апсолутно. Македонија се наоѓа во фаза на развој и економски, и технолошки, ако сакате дури и по капацитетот на работната сила, да се уште главниот фокус ни биде намалување на невработеноста. Кога би биле поразвиена држава, кога би имале стапки на невработеност околу 12-13%, тогаш стратегијата ќе се смени, но сега мора да биде фокусот на намалување на невработеноста. Да не заборавиме, транзицијата, приватизацијата креираше 200.000 нови невработени во Македонија. И тоа е периодот до 2006 година. Ние со сите мерки и политики што ги правевме, успеавме да намалиме од 38,7 на 24% преку креирање на 160.000 работни места, од кои што најголем дел се создадени токму во последните 3-4 години. И тоа ни дава за основа да тврдиме дека знаеме што правиме и знаеме како да продолжиме да создаваме нови работни места.
Во програмата имаме ставено 70.000 работни места за следните 4 години, намалување на работеността помеѓу 17 и 18%. Тоа е повторно конзервативно гледање, бидејќи ние во нашите проекции одиме малку поагресивно, но сепак, како одговорна политичка партија, сакаме да дадеме ветување за што сме апсолутно сигурни дека можеме да го реализираме. И оттаму е износот на 70.000 нови работни места. Но не е само тоа, потребно е да има и раст на економијата, и тоа е дел од програмата, каде што повторно одиме со конзервативни бројки. Значи, за оваа година предвидуваме 2,3, за следната 3%, па 3,5-4 до 4,5% раст на економијата во 2020 година. Ако се погледне историски наназад, периодите кога Македонија не беше во криза, а со владата управуваше ВМРО-ДПМН, ние остварувавме стапки на раст редовно над 5%. 2006 беше 5,1, 2007 беше 6,5, 2008 е 5,5%. Значи, сигурни сме дека можеме да испорачиме повеќе, но повторно одиме со ветување за кое што знаеме дека ќе биде остварено и надфрлено. Според Даунинг Бизнес, Македонија беше рангирана на високото 5-то место во Европа, а на 10-то место на светски рамки како земја за инвестиции. Ова може да го искористиме за да привлекуваме и нови, нели? Па точно е тоа, и привлекувањето на инвестициите не е само фокусирано кон странските компании. Привлекувањето на инвестициите е воглавно насочено кон домашните компании. Ние во периодот од 2006 наваму сме успеале да привлечеме, односно во државата, да се инвестираат околу 20 милиарди евра по сите основи. Странските инвеститори се тука некаде околу 2,6-2,7 милиарди. Владата има инвестирано сличен износ. Останатиот од 14,5 милиарди евра е дојден од македонскиот приватен сектор, токму како резултат на сите овие подобрувања во бизнес климата. И најголемиот дел од новите работни места се создадени од домашните компании. Економскиот раст е воглавно креиран од домашните компании. Странските компании служат како едно сидро на кое што домашните компании може да се закачат, да учат нови технологии, преку овие големи меѓународни компании да пристапуваат до поголеми пазари, но целта ни е долгорочно да ги развиваме македонските компании. Но во оваа фаза е потребно прво да имате сериозни меѓународни компании кои што ќе донесат нови технологии, ново знаење, нов пристап кон работата и постепено да тој трансфер на знаење во македонските компании резултира со зголемен извоз на македонските компании. И тоа ќе остане како одредица во наредниот период. Инаку постигнувањето не е за занемарување, тоа е многу значително, 10-то место во светот и 5-то во Европа, бидејќи се работи за така наречен динамички индикатор. Сите држави во светот се трудат да подобрат бизнес климата. И ако вие не правите ништо, ќе продолжите да тонете на скалата. Ако правите умерен напор, останувате на исто место, но за да напредувате, мора да правите повеќе реформи од останатите држави. И ние во овој момент, значи, сме во делот на бизнес климат, она што значи државата да го создаде како административен товар и обкружување за фирмите на ниво на најразвиените држави во Европа. Тоа не треба да се меша со животниот стандард, туку тоа е создавање на клима во спортски жаргон на спортистите да им дадете добри услови за тренирање, а треба време и генерации за да се стигне до врвни резултати. Но предуслов е да они имаат добри услови за тренирање, инфраструктура и слично, така и со бизнисот. Треба да создадете клима која постепено резултира со нови инвестиции, што гледаме дека се случуваат, со нови работни места, што гледаме дека се случуваат, со економски раст, што гледаме дека се случува. И ако истраете на тој пат малку подолго време, ќе се приближите и до најразвиените држави и во делот на животниот стандард. Тоа е стратегијата што ја имплементиравме до сега и која што ќе имплементираме во наредниот период. Зборуваме за намалување на невработеността, автоматски некако се поврзува и со самата плата, нели минимална плата и она просечна плата во Република Македонија. Политичките партии некако се обидуваат симпатиите на граѓаните да ги добиваат калкулирајќи со бројки. Сада само излезе со една бројка од 30.000 денари просечна плата. А вие ќе ве цитирам, но одамна кажавте дека СДСМ не направила анализа за тоа што значи ова ветување за македонската економија. Ке може ли да ни го образложите? Па точно е тоа. Видите, во политиката сепак треба да се базираме на бројки и на реални факти. Многу е политички привлечно на гласачите да им ветувате
повисок животен стандард преку повисока просечна плата. Јас би сакал да не биде 500 евра, јас би сакал во државата просечната плата да биде 2000 евра. Тогаш сите ќе бидат многу позадоволни, ќе живеат сите многу поубаво и нема да има вакви тензии во општеството. Но треба да видиме каде сме во реалноста. Во Македонија, ВМРО-ДПМН успеа да зголеми просечната плата како резултат на економски и реални активности. Значи, со привлекување на инвестиции и намалување на работеноста, поборувачката за работна сила се зголемува и тогаш работодавачите природно, по економска логика, ги зголемуваат платите. И ние од некоја плата просечна во 2005 од 13.700 денари, дојдевме на сега нешто на 22.000 денари. Но тоа е реален раст. Да се вети дека за 4 години ќе се дојде до 30.000 е невозможно од следните причини. Ако се направи едноставна калкулација, во Македонија просечната плата е 22.000. До 30.000 денари разликата е 8.000 денари. Кога на тие 8.000 денари ќе ги дадете и давачките што треба да се во форма на придонеси, треба уште 4.000 денари работодавачот да одвои за секој работник, тоа се 12.000 денари. Значи 200 евра. Бидејќи некаде 600.000 лица во Македонија се водат во редовен работен однос со така наречен М1 образец, што се дава во Агенцијата за вработување. Значи, бидејќи работиме со просечни цифри, треба на овие 600.000 лица во просек компаниите месечно да им дадат на секого по 200 евра, за да дојдеме до просечната плата од 30.000. Тоа е трошок од 120 милиони евра месечно, односно над 1,4 милиарди евра годишно. Ние имаме бруто домашен производ од 9 милиарди. Не постојат такви пари во економијата да вие на компаниите им наметнете дополнителен трошок од 1,4 милиарди евра. Сите македонски компании заедно, што поднесуваат завршна сметка за изминатата година, во Централниот регистар имаат пријавено добивка од 73 милиарди денари. Сите компании кои пријавиле загуба минатата година биле 24 милиарди денари. Значи, нето добивката севкупно на економијата било околу 49 милиарди денари или во евра е околу 835-840 милиони евра. Значи, споредите го со износот што го кажав, 1,4 милиарди евра дополнителен трошок треба само за плати за да се постигне ова што го кажува СДСМ, а целата македонска економија не успева да направи добивка од 850 милиони. Значи, не е можно да го направите ова без да придонесете за зголемување на невработеността. Со тие трошоци во просек, сите македонски компании треба да ги донесете во загуба. Ако почнат да работат со загуба, тие нема да отвараат нови работни места, туку ќе се обидат да ги намалат трошоците и ќе отпуштаат вработени. Значи, само на една категорија, наветувањето за просечна плата, која што убаво звучи, вака, секој сака да го види тоа, јас би сакал многу повисоки износи да стигнеме, но треба до нив да стигнеме реално. Ово ветување со едноставна математика се покажува дека не е можно во наредните 4 години. Ако продолжи овој тренд на плати, ако продолжи растот на економијата како што предвидуваме, просечната плата од 22.000 ќе стигне до 26, може би до 27, бидејќи обично платите растат нешто поспоро од растот на бруто домашниот производ. Но не може да се стигне до 30.000 едноставно, економски ќе стане неиздржано. Во однос на минималната плата, да не заборавиме, СДСМ имаше можност да воведе минимална плата, тие не направија таков закон. ВМРО-ДПМН беше прва политичка партија која што како резултат на комуникацијата и диалогот што го имаме со синдикатите и работодавачите во рамки на економско-социјалниот совет што ние го формираме како трипартитен диалог помеѓу оние што се засегнати од минималната плата, одлучивме да одиме со минимална плата и таа прва беше 8050 денари. Првпати ние утврдивме динамика на нејзино зголемување, таа сега изнесува 10.080 денари. Предвидуваме и понатаму зголемување, но износот од 16.000 е повторно нереален. Значи, се прави една економетриска анализа која што укажува дека доколку ја зголемувате минималната плата до ниво на 50% од просечната плата, тоа влијае на зголемување на вработеноста, бидејќи пазарот станува поддинамичен. Ако ја преминете таа граница, голем дел од индустриите кои што имаат високи трошоци за работна сила стануваат неконкурентни и почнуваат да отпуштаат вработени.
Значи, на таа граница се зголемува невработеноста. Дури и 14.000, што е наше ветување, е малку оптимистично и ќе биде потребен водреден напор да стигнеме до таму. 13.000, 13.200 и 300 за 2020 е нешто реално остварливо. Но 16.000 е длабоко во зоната каде што ќе се создава невработеност. И за тоа ние сме ги направили тие анализи и сме отишли со ветување кое што сметаме дека е реално. СДСМ ја вети минималната плата од 16.000 пред ВМРО ДПМН да публикува својата програма. Ние можевме, ако сакавме да бидеме несериозни или само да привлекуваме гласачи, да ветиме повеќе. Но знаевме дека како тоа го направиме, ќе бидеме во ситуација да говориме нешто што не е можно. Затоа отидовме на нешто што сметаме дека ќе биде тешко, остварливо, но сепак во границите на тоа што можеме да го направиме. И затоа е платата 14.000. Со мали прилагодувања за оние индустрии како што е кожарската и текстилната, каде што нешто поспоро ќе оди, но и таму ќе имаме зголемување на минималната плата. Но разликата е во тоа. Нашето е базирано на економетриска анализа. СДСМ одел со нешто што делува популистички. Гласачите треба да знаат дека ветувањата се ветувања, но треба да одлучат што е оно што е реално можно. И мислам дека тука ВМРО ДПМН има дадено многу пореално и многу поостварливо ветување. А, значи, стоите на става дека ќе се зголемува, онака Абсолютно. Како што е предвидено во програмата реално, Абсолютно. Но реално зголемување на реално зголемување, што е врзано и со растот на бруто домашниот производ. Во програмата на СДСМ нема проекции за растот на економијата. Не може да ги видите. Нема проекции за буџетскиот дефицит, да видиме со колкави средства и како мислат да се задолжуваат и како да го финансираат буџетот. Нема податоци за колку би била нивната планирана инфлација, бидејќи тоа врати прилагодување на рамката. Значи, основните макроекономски показатели ги нема во програмата за СДСМ, затоа што тогаш уште полесно математички да докажете дека не е возможно да се реализира таа програма што ја имаат ставено. Таму е список на проекти, од кои што дел одат во насока да се вети повеќе од оно што ВМРО ДПМН го има направено во изминатиот период, а во исто време има предлози со кои што ќе се намалуваат приходите во буџетот, како враќање на данок на додадена вредност 15% на крајот од годината. Тоа вака убаво звучи, ама буџетот тогаш ќе нема да биде во состојба да ги исплати сите трошоци. Намалете ги вие приходите, зголемете ги расходите, ние веќе сега имаме буџетски дефицит од кој што не може подалеку да соди. Ние предвидуваме намалување на буџетскиот дефицит. Овие мерки укажуваат на драматично и реално неостварливо креирање на буџетски дефицит кој што нема да може да биде исфинансиран. Значи само овие две ставки ако три ако ги споредиме се сваќа дека севкупно гледано програмата на СДСМ е прилично нереална. Покрај заплатата, нели во изминатите години сме сведоци дека се зголемува и пензиите континуирано, значи се зголемуваше и социјалната помош, верувам дека и во програмата повторно ќе се оди на оваа категорија на граѓани повторно да се зголемуваат. Има, значи ние предвидуваме за вработените во државниот сектор зголемување на платите за 10,25%, двапати по 5%, па за тоа излегува 10,25%, бидејќи е кумулативно зголемувањето. Истото зголемување го има ке пензиите. Ние ставивме особен фокус на пензиите во изминатиот период, бидејќи тие беа навистина многу тешко погодена група на граѓани. Луѓе кои што цел живот работеле, поради структурата како беше управуван пензискиот систем на Македонија и Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, СДСМ не беше во состојба и тие ниски пензии редовно да ги сервисира. Граѓаните, оние што се сеќаваат, знаат дека порано пензиите се исплаќаа на рати, во групи. Имаше дури еднаш и намалување на пензиите, што значи не знае да управуваат со јавните средства на начин да им овозможат на пензионерите таа ниска пензија да ја примаат. Ние направивме доста прилагодување во целокупно во системот и се изнајдоа средства и во просек пензиите се зголемени за над 70% во изминатиот 10-годишен период. На пензионерите им овозможиме многу попристоен живот од претходно, бидејќи навистина беа погодени како група на граѓани. Сега зголемувањето ќе продолжи, но веќе со поумерено темпо, бидејќи мора да водиме сметка дека треба да останат средства и за останатите проекти во програмата кои што се повеќе насочени кон младата генерација.
Лидерот на ВМРО ДПМНЕ најави дека ВМРО во овој пат за овие избори има најобемната политичка програма. Оно колку што е разгледав и оно што го слушаме деновиве како сте на терен, значи се става акцент на образованието, инфраструктурата, социјалата, како што веќе кажавме, земјоделците се исто така опфатени. А нас еве лично не интересира за Охрид, субвенционираните летови дали ќе продолжат, дали на овој начин ќе можеме повторно да имаме повеќе странски туристи, значи дали остануваат оние што се досега и дали ќе има нови? Па тоа е една програма во која што вака, веве јас лично имав доста голема улога и можеби дел од вашите гледачи се сеќава дека првиот лет со субвенционирани туристи во Охрид го пречекав јас лично затоа што како програма учествував, ајде да не речам, сум бил креаторот, но учествував во незиното изготвување. Тоа е само еден сегмент од она што сакаме да го постигнеме во секторот туризам. Значи, сите говореле порано дека туризмот е важна индустријска гранка, важен дел од економијата, но тоа останувало на зборови. Не е потребно да зборите, потребно е да действувате. Ние предходно, за да подсетам, пред да се донесат субвенциите, најдовме и концесионер за аеродромите, кој што во Скопје направи сериозна инвестиција, но сериозно го подобри и стандардот на Охридскиот аеродром. Тоа беше предуслов за да почнете да разговарате со други компании кои што ќе носат и со субвенционирани летови, но и субвенционирани туристи во Охрид. Понатаму направивме анализа колку еден просечен турист останува, а колку сакаме да остане во државата за тоа колку пари да потроши. За субвенцијата да биде поголема, помала од парите што ќе ги потроши тој турист во Македонија. И така е креирана програмата да тие не остануваат овде кај еден ден или два дена, туку мора да се минимум три, но најчесто се седум дена. И голем дел од хотелите за прв пат видоа што значи да се има повеќе годишен договор. Ние имаме зголемување на бројот на странски туристи во изминатите 4 години за, речи си, 70%. И тоа мора да продолжи, бидејќи туризмот без туристи нема да се развива. Паралелно правиме подобрување на инфраструктурата, паралелно правиме дополнителна промоција на државата, паралелно направивме некои даношни прилагодувања. Данокот на додадена вредност се намали од 18 на 5% за хотелско сместување. Се со цел да повеќе пари остануваат на луѓето што се во секторот туризам. И сега, во овој период што следи, ке има нови инвестиции и од надворешни компании, и од домашни инвеститори во изградба на хотели, на ресторани и на слично, но субвенциите се многу важен дел за да создадете имидж, за да луѓето стекнат едно искуство, бидејќи најдобриот, а најефтин маркетинг, на крај е добриот збор. Значи, ние треба да им креираме новие луѓе што доаѓаат добро искуство овдека и постепено понатаму нема да биде потребно субвенционирање, но не сме дојдени се уште во таа фаза, така да кратиот одговор е да ќе продолжиме со оваа политика и постепено го зголемуваме бројот на држави од кај што ќе финансиски ќе помагаме на привлекувањето на туристи и ова ќе продолжи понатаму се додека не дојде уште поголемо зголемување на приходите од туризмот. Има и низа на други проекти. Мојот кабинет управува со еден проект за подобрување на инфраструктурата само во туристичките места. Околу 21 милион евра се на располагање. Во следниот 4 годишен период тие ќе бидат употребени за подобрување на туристичката инфраструктура, за подобра организација на туристичките организации, издруженија во Македонија, да и тие почнат колективно да се промовираат и рекламираат по теркот на поразвиените држави. Така што следат уште подобри денови за туризмот во Македонија, особено во Охрид. И тука ни е патната инфраструктура и тоа како значајна, нели? Ете, автопатот Кичево-Охрид интензивно се работи, пробиен е над 80% последните податоци кои што ги гледат. Значи, тоа се продолжува, ќе се заврши до 2018-та, како што беше предвидено. Но најавен е и експресен пат до Светинаум. Тоа е веќе со новата програма. Па тоа е во делот на подобрување на инфраструктурата, бидејќи кога инвестирате во инфраструктура, особено во патна инфраструктура, вие влијаете на низа на индустрии. Значи, тоа нема да го зголеми само туристичкиот потенцијал на Охрид, туку ќе го зголеми и потенцијалот за трговија и потенцијалот за инвестиции во индустријата.
Нас планот ни е целосно да направиме автопатско поврзување до главниот град, до Скопје, бидејќи тоа ќе биде многу полесно за патување. Овој дел од автопатот од Кичево до Охрид навистина е голем по вредност, многу време и енергија имаме потрошено на тоа, се реализира. Најголемиот тунел во Македонија ќе се наоѓа токму на оваа делница, што мака ќе биде интересно и за патување, но ќе се скрати времето на патување и ќе се зголеми брзината и безбедноста на патувањето. Тоа ќе ги направи и технолошко-индустријската развојна зона во Охрид, но и другите индустријски зони на овој потек поприлични за инвеститорите, за туристите од цела Македонија, особено од главниот град, ќе овозможи многу полесно патување и мислам дека со следната фаза, бидејќи во програмата имаме предвидено изградба на автопатот од Гостивар до Кичево, која ќе се заврши целосно тоа поврзување, навистина ќе се почувствува еден значителен импулс во економијата на Охрид, на Струга и на сите градови што гравитираат или се долш овој автопат. Во однос на експресниот пат што ќе оди до Свети Наум, повторно во насока на подурување на туризмот, тој дел на Охридското крајбрежје е навистина прекрасен. Тој повторно состава основа за развој на неколку туристички развојни зони што ги планираме во тој дел, изградба на нови хотели, да се овозможи полесно патување, да се намали гужвата која што сега навистина кога е шпицот на сезоната е прилично голема, зголемување на безбедноста и на протокот ќе значи повторно еден силен импулс за туризмот во тој дел на Охрид и Охридското крајбрежје. Во досегашниот период ВМРО посвети доста внимание на земјоделците како посебна категорија. Дали и во оваа програма се доста се истакнува време, простор, пари и начини како да им се помогне со програмата реално повторно на земјоделците? Па така е. Тоа е уште еден сегмент во македонското општество што беше долги години запоставуван, може би и најзапоставуван, да бидам искрен. Порано да се кажеше дека некој е земјоделец, автоматски асоциираше на некој што е сиромашен, кој што едва и преживува и чии опции за имање пристоен живот беа многу ограничени. Нашата стратегија за развој на земјоделието е малку подолгорочна. Значи, прво што правевме е да она земјиште кое што стои на располагање го поделиме на земјоделците. Во предходниот период СДСМ имаше направено само 411 договори, значи на 411 физички и правни лица имаше поделено близу 100.000 хектари земјиште. Така што секој од нив добил навистина атрактивно земјиште, но со тоа огромен број на помали земјоделци останале без можност да работат на своја земја. Оно што беше преостанато, беа околу 65.000 хектари, ние го поделивме, направивме близу 9.000 договори. Значи, наместо 400 на 9.000 лица им помогнавме да дојдат до дополнително земјиште или до ново земјиште, ако немале до тогаш за обработка. Го почнавме и програмот на субвенции, бидејќи во многу од овие сектори, поради тоа што не били развивани со години, приносите беа ниски и со тие приноси земјоделците не можеа да преживеат. Значи, имаше силна компонента на социјална помош во субвенциите. Постепено почнуваме да прилагодуваме, веќе кај некои од мерките е предвидено за да добиете субвенцијата да користите квалитетен сертифициран семенски материјал. Во следниот период ќе се оди уште чекор понатаму, ќе треба да се употребуваат и посовремени агротехнички мерки и да се користи помош од советник, кој што ќе го обезбеди државата по принципот на матичен лекар. Како што секој од нас, како физичко лице, има матичен лекар, така земјоделецот на некој начин ќе има матичен советник, кој што ќе му помага со совети за тоа што, како, кога да сади и кои агротехнички мерки да ги аплицира. Следно што е потребно е да се прошират системите за наводнување. Значи, многу мал дел од површините во Македонија имаат организиран начин на наводнување. А најдобра инвестиција во земјоделието по оваа фаза е да дадете вода онаму каде што нема. Со тоа приносите на некои култури кога има наводнување се зголемуваат и до 100%.
Значи тоа е драматично зголемување на продуктивноста. Затоа и го формиравме АД Водостопанство, кое треба да прерасне во едно навистина моќно предпријатие кое што ќе управува со водните ресурси, ќе има делови за инвестирање во тоа предпријатие, делови за планирање, да постоечките системи ги одржува и да гради нови. Во самата програма има многу нови брани, многу нови мали системи на каналско наводнување и за тоа сме предвиделе 140 милиона евра во следниот период. И ова е предпријатие на кое што треба да се, во кое што треба да се инвестира не само во наредните 4, веројатно во наредните 20 години, за да одонија 600.000 хектари колку што има земјоделска обработлива површина во Македонија, стигнеме да бидат по системи на наводнување некаде 200 до 300.000. Сега е многу мала површината, некаде по 30.000 хектари што се наводнува, во следниот период ќе се дуплира, но мора да продолжиме по тој пат. И конечно за земјоделците предвидуваме и изградба на неколку откупни дистрибутивни центри со фокус само, ќе кажам, на Агропазарот, што ќе биде помеѓу Демиркапија и Кавадарци, каде што на поголема површина ќе биде направена една како агроберза, по теркот на холандските агроберзи, каде што на едно место ќе доаѓаат голем број на земјоделци, но и голем број на трговци, каде што робата ќе се сортира, ќе се калибрира, ќе се пакува и ќе се нуди за продажба на берзански принцип. Сега кај земјоделците еден од најгорливите проблеми е продавањето на производите. Прекупците го користат моментот на созревање, кога има преголема понуда, ја спуштаат цената, го взимаат испод цена производот, имаат моќни се финансиски системи на разладување, хладнечи што ги викаат, каде што се чува производот, потоа по многу повисока цена се продава, но добивката останува кај нив. На овој начин, кога имате ефикасен пазар, многу понуда, но и многу побарувачка, ќе се постигнаат многу пофер цени. И тоа може би е долгорочно најважно за земјоделците. Еве, уште 7 дена имаме до молкот, 9 дена има до гласањето. Колку сте задоволни од кампањата која што е водеа сите политички партии? Значи, не зборуваме само за владеачката ВМРО со коалицијата, него и останатите. Комплетно. Под политичката кампања на ВМРО ДПМН, како партија на која што припадјам, сум прилично задоволен. Мислам дека, како и до сега, успеавме да го одржиме контактот со луѓето, со народот, да повторно слушнеме за нивните проблеми, но е она што е поважно да изложиме што е она што го планираме и која е нашата визија за Република Македонија. Останатите политички партии, дел од нив се активни на терен, дел од нив не се активни, дел промовираа некакви програми, дел не промовираа никакви програми за тоа што планираат во наредниот период. Јас би рекол дека изостануваше понуда на другата страна која што целосно ќе одговори на понудата што ја даде ВМРО ДПМН и во обем и во сериозност на анализата. Треба да се има предвид дека и кадрите што ги предлага ВМРО ДПМН се искусни луѓе кои што се покажале досега како луѓе кои што воделе интерес за македонските национални интереси. Економијата е еден дел од тие македонски национални интереси, но има и други прашања во делот на политичкиот живот, во делот на политичкиот систем, каде што ВМРО ДПМН успел да одбрани и да застане цврсто позади она што значи Македонија и незината историја. Новие избори не се прави споредба само помеѓу програмите, туку се прави споредба помеѓу визиите што разни политички партии ги имаат за Република Македонија. Мислам дека се ова може би најважни, ако не и пресудни избори за тоа каде ќе оди Македонија од овој момент натаму. Имаме ситуација каде што постои политичка опција која што има силна поддршка од надвор, со цел очигледно да испорачаат некои резултати и некои нивни барања кои постепено стануваат видливи, говорам за Социјалдемократскиот сојуз, имаме политичка опција која што презентирала дека знае како реално се постигнуваат, проекти, се постигнуваат работи во интерес на граѓаните, а тоа е ВМРО ДПМН. Така што многу е важно граѓаните да носат одлука не само за наредните 4 години, туку да размислуваат каде се движи Македонија во следните 40-50 години. Мислам дека треба да се остадеме собственици на нашата земја, собственици на нашата политичка иднина, и тука ВМРО ДПМН мислам дека нуди многу посилен одговор од било која друга политичка партија.
По цела оваа емисија зборуваме за сосема мал дел од програмата Реално, онолку колку што можеше да се образложи, колку што ни дозволува времето, но би ве замолила накратко, ако може да ни кажете, со што се разликувате од останатите партии, со што сметате дека ќе ги привлечете граѓаните да го дадат гласот токму за ВМРО, да помене и за коалицијата? Па многу работи не прават различни од останатите партии. Пред се кредибилитетот кој што го уживаме на партија која што дава ветувања и ги испорачува тие ветувања. Изминатите 10 изборни циклуси ние тоа го покажавме и тоа е можеби најсилната работа што не одвојува од останатите. Второто е ветувањата за реални подобрувања во животот на граѓаните. Ние сме покажале дека знаеме да создаваме нови работни места, затоа и ветуваме дека ќе создадеме нови работни места и во иднина. Сме покажале дека знаеме да испорачаме економски резултати и раст, тоа ќе го направиме и во иднина. Сме покажале дека знаеме да подобриме бизнес климата, тоа ќе го направиме и во иднина. Сме покажале дека знаеме да ги браниме националните интереси, тоа ќе го направиме во иднина. Тимот на луѓе и филозофијата што преовладува во ВМРО-ДПМНЕ дека како политичка партија е гарант дека ова ќе се оствари. Мислам дека во тој дел на понудата не постои ниту една политичка партија што и приближно може да одговори на овие прашања на начин како тоа може да го направи ВМРО-ДПМНЕ. Се разбира, и ВМРО-ДПМНЕ не е идеална партија, ќе бидат потребни одредени корекции во следниот период, тие ги најави председателот на партијата, но потребно е прво да се добие довербата од граѓаните, која преку гласачите и преку победата на овие избори, и подоцна ќе следи брзо реализирање на оваа програма, стабилизирање на економијата, стабилизирање на политичкиот систем и едноставно враќање на мирот во секојдневниот живот на граѓаните и нивен фокус за иднината нивна и на нивните деца. Господине Пешовски, мене ми останува да ви се заблагодарам што ова посета ваша работна на Охрид и на ОДВА. Сепак издвоивте време да гостувате и во регионалната ОДВА телевизија. Образложивме дел од програмата Реално на ВМРО-ДПМНЕ. Се надевам дека ќе се видиме за скоро време. Благодарам на вистина. Благодарам на вас за поканата. Поздрав до уште еднаш до вашите гледачи и да ги повикам сите да масовно излезат на 11 декември и да го дадат гласот за она што тие веруваат дека е подобра иднина за нив. Благодарам уште еднаш, почитувани гостин во регионалната ОДВА телевизија. Уште еднаш беше вице-премиерот во владата на Република Македонија Владимир Пешевски и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам на вистина што не следевте и ви поканувам и понатака да останете на регионалната ОДВА телевизија. Имајте пријатна вечер.